Екс-шефот на УБК Сашо Мјалков бара од апелациониот суд на јавна седница да ги образложи своите аргументи против определениот притвор. Во жалбата доставена преку неговиот адвокатски тим, тој ја спори определената мерка поради повреди на кривичната постапка, погрешна примена на кривичниот законник и погрешно утврдена фактичка состојба. Неговата одбрана бара укинување на притворот и враќање на претходно определената мерка за јавување во судот. Спорно за одбраната е што притворот му е определен без да го сослуша, но и тврди дека никаде не е образложена опасност од бегство. Во аргументацијата сега се даваат сосема нови околности и одредени оперативни сознанија на Управата за финансиско разузнавање за обиди за бегство, како резултат на постоење на повеќе кривични постапки кои се водат против него, но и се ради околноста дека тој и неговото семејство имаат огромен имот во Република Македонија и Република Чешка, кој лесно може да се продаде, но никаде не се наведени конкретните прекршувања и непостапувања, повеќе изречените мерки на предпазливост. За одбраната е нејасно и како судот ги поврзува лицето и фирмата кои поседуваат милионски суми на сметки со Мијалков, но имотот кој бил на негово име. Па оттаму смета дека е слаба аргументацијата на судот во врска со оперативните сознанија со кои располага за негово бегство. Во решението до кое дојде Канал 5, судот се повикува на сознанијата од Управата за финансиско разузнавање, па затоа наведува дека паѓа ефикасноста на мерката јавување во суд и е неопходен притвор. Во дописот од Управата за финансиско разузнавање, видно е дека едно правно и физичко лице кои поседуваат финансиски средства во износ од 8 милиони евра и 3,5 милиони евра соодветно, кои иако се на име и на други физички и правни лица, се собственост на обвинетиот Сашо Мјалков. Воедно за обвинетиот добиени се оперативни информации дека ќе се даде во бегство, односно истиот презема активности кои што укажуваат на сериозна опасност од бегство на обвинетиот. Опасноста од бегство според судот го зголемува и фактот што тој поседува имот во земјава и во Чешка, но и фирмата на неговиот син која имала високи приходи. Адвокатите на Мјалков очекуваат јавната седница апелација да ја закаже в понеделник или вторник. Од повисокиот суд пак велат дека откако ќе добијат мислење од обвинителството, виднаш ќе закажат седница. За сега е сигурно дека в понеделник судиите од апелациониот суд ќе одлучуваат за притворот на Милејана Киевски Кирил Божиновски, за кој исто така се ја оповара притвор по бегството на екс-премиерот Никола Груевски.